Купишта греди, тули и земја денес се наоѓаат на местото на препознатливата куќа на улицата Димитар Влахов во Охрид. Урната е за неполни два дена, а врз урнатините е паркиран багерот. Граѓаните се прашуваат дали можеше да се спаси. Многу ми е жал и не сакам да се уриваат. Тие се спомени на Охрид и олицетворение на самиот град. Да се руше старине, па тоа е злочин за мене. Тоа е злочин. А знате да е у Србији тако исто? У Београду исто. Руше се старе зграде, старе по 100 година. Куќата почна да се урива само неколку дена по барањето на иницијативата Охрид СОС за итна привремена заштита, со образложение дека станува збор за вреден примерок со уникатна архитектонска вредност. Од Управата за заштита на културното наследство соопштија дека немаат законски ингеренции да постапуваат, бидејќи објектот не е под заштита. Иако првично кажаа дека куќата е во контактната зона на старото градско јадро, потоа соопштија дека е надвор од неа. Надлежностите на управата се однесуваат исклучиво на културни добра кои имаат утврден статус на заштита или се во постапка за заштита согласно важечката законска регулатива. До Управата за заштита на културното наследство не е покрената постапка за воспоставување заштита на предметниот објект од надлежна установа за заштита, поточно Завод и музеј Охрид. Од Завод и музеј Охрид велат дека беше планирано куќата да се обележи како објект кој поседува одредени вредности и кој заслужува да биде заштитен, а за уривањето дознале од медиумите. Со рушењето трајно се губи објект кој дава свој придонес во историскиот, урбаниот и архитектонскиот развој на градот. Грешката ја гледам во недоволна координација и комуникација помеѓу локалната власт и институциите, како и во општата свест за значењето на културното наследство. Од Општина Охрид велат дека сѐ е законски. На барање на сопственикот е издадено одобрение за градба во согласност со важечкиот детален урбанистички план и планот за управување, но не одговорија каков објект ќе се гради на местото на урнатата куќа. Од куќата на улицата Димитар Влахов во Охрид остана уште еден ѕид. Багерите го срамнија со земја објектот стар речиси еден век. Останува отворено прашањето уште колку вакви градби ги чека истата судбина.